За една недела се поднесени 16 барања од земјоделци во Делчево за искористување на поволностите што ги нуди националната програма 50-50. Сите барања се за поддршка на земјоделците за производство на житни култури. Тие барања се моментално за житни култури, индустриски и фуражни култури. До сега немаме ни едно барање за тутун, бидејќи тутунот треба да има 5 декари, житните култури 15 декари и индустриските и фуражните култури по 15 декари. Земјоделците очекуваат да добијат поволни услови за набавка на механизација. Па мерка сакам да го подобра земјоделието малце нешто, со некоја машина, трактор, такви работи нешто, приклучоци нешто. Почетник сум. На некој начин, ево, преку заводот тие што ги даваа самозапослувањето. Па да видиме, да се надаме нешто, беќи вака за помош, ево, нешто што рече колегата, нешто тракторче, нешто, па и ако има од стока нешто да се земе 50-50. Да видим поволните услови какви се. Кредити дали може да земе. Мерката на владата за поддршка на земјоделството, позната како 50-50, за која постои гарантен фонд од 25 милиони долари и договор со четири банки за кредитирање на почетната инвестиција, за сега има најголем интерес во Западна Македонија. Само во првите три дена имам изготвено околу 80 апликации, што значи интересот е многу огромен, доколку станува збор за Западна Македонија. Еве сега караванот за трибини го преместуваме во Источна Македонија, така да во наредните две недели ќе ги информираме земјоделците од Источна Македонија и очекуваме голем одзив за апликации. Трибини преку кои ќе се запознаваат земјоделците со условите за поддршката во земјоделството, деновиве се одржаа во неколку делчевски села, како и Пехчево и Берово, а рокот за аплицирање по оваа мерка е до крајот на август.